zaboravený, Edo, kevi kaže, igri, igri narodni, Edo, ne belaže. Gledajte gi deca, jučete vije, za cekoj spor dedo, mudro se krije. Belelum, belelum, čim, čim karelum, tralalalala, tralalalala. Belelum, belelum, čim, čim karelum, tralalalala. Не се вознемирувајте, дечиња. Дедо веднаш ќе дојде. Ќе видите. А, еве го! Браво, дедо! Деца, бре, седи ми, бре! Деца, бре! Деца, мој! Дедини, дедо, малку задоцни. И токму денес, кога треба да се разделиме, знаеш. Ама за се е крива она моја бабичка. Ме прати на пазар да купам нешто за руче. И верам, не е мој мојлам бабичке. Денес да ме праќаш на пазар, ќе ме чекаат дечињава. А таа вели, имаш време да одиш и кај дечињава и да одиш на пазар. И така отидов на пазар, знаеш, пазари се со еден, пазари се со друг. Никој вредеца не попушта ни динарче. Е како да не е пазар. И така, дедо малку задосни, ама... Јас мислам, никој од вас не се лути на дедо, а? Повре, ама испоте, вре, деца, вре. Ух, ама измори. Хајде, дедо, да седне овде на оваа купава, да ви ја каже денешнава игра. Деца мои, дедини, да се преброиме, да видиме кој ќе биде последен и на кого ќе му викаме упечок, малечок. Ете бре, дедо, заборави да ви каже. Денешнава игра, деца, се вика упечок, малечок. Е, упечок, малечок, упечок, малечок. Така и дедо викаше, кога беше дедо. Хајде. Ha ha ha!
dedo, aha, znači vi dvajcata ste slobodni. Ti si, znači, upečok, malečok. Čok, malečok, upečok, malečok. Ej, jako sam to malo ne, ti si upečok, malečok. Nemoj ti Stojana da se lupi. Abre, deca, dedini. I dedo, koga beš je dete, znaš, nogu se strižeš. I koga rekao je dete, ki se strižeš, a se luteše, nije mu peješ vaka. Šuto pote na ledina, polno pote kiselina. Šuto pote na ledina, polno pote kiselina. Šuto pote na ledina, polno pote kiselina. A tak. Sada da mu poraste, pa kosata vaka mu petne. Rosi, rosi, rosica, da porasne kosica, koliko jedna loznica. Rosi, rosi, rosica, da porasne kosica, koliko jedna loznica. A tako, moji deca, dedini, ajde se da produžite si je igra. Upečok, malečok, upečok, malečok, upečok, malečok, upečok, malečok, upečok. Малечок, ја с дедо го фатив да ми помогне да ви ги покажам моите карикатури, што сум ги направил во врска со денешната нова игра. Ајде, дедо! Еве го, Лиго! Тој толку долго клечиш го фатил, па јас и да. А знаете ли кој е овој? Јас.
Ovo je trče kako navijen. Ovo je pa stavio proglušitel na raka, za da može da go pati svoje druga. Ete, toliko, deca. Deca, moji dedini, završija dedovite igre. Dedo vi kaže desetina igri što igral kako dete. За да се запаметат и да си играте и вие, ако ви се допаля, се разбира. Е, а сега, за разделба, дедо ќе ве однесе во Луна парк. Игри, игри заборавени, дедо ќе ви каже. Игри, игри народни, дедо не белаше. Гледајте ги деца и учете вие, за секој спор дедо мудро се крие. Белелу, белелу, чим, чим калелу, тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Белелу, белелу, чим, чим калелу, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Seni çok kolada, bravo!